Вториот дел на Македонија наутро после 8 часот го отвораме со разговор во студиото во рубриката Моje здравје. Ќе отвориме една тема за која што можеби и недоволно се зборува. Веднаш ќе ви ја представам мојата гостинка. Ќе посакам добро утро на доктор Бети Костадиновска-Јордановска, кардиоанестезиолог. Како сте утрово? Одлично. Ви благодарам на поканата. Денеска ќе разговараме за значењето на анестезиологијата како специјалност во медицината и не напразно кажав, многу малку се говори за оваа струка, особено присутно онаму каде што треба и од особено големо значење. Всушност станува збор за една благородна и многу одговорна професија. Всушност, вие сте анестезиолозите, сте насекаде, на интензивна нега, во оделенијата, во ургентната служба. Ја проценувате состојбата на луѓето што се подготвуваат за операција, проценувате колкава е веројатноста да настанат некакви компликации, ги следите и секако ги поддржувате во текот на операцијата, но и постоперативниот период. Би сакала на самиот почеток да ве прашам, зошто вие станавте анестезиолог? Искрено, значи анестезиолог по професија сакав, мислам, да станам и моето мото беше тогаш на почеток, а и се уште и до денеска е пред се со самото стекнување, значи на звањето анестезиолог, ние фактички прво и основно ние грижата за самиот пациент. После тоа посветеноста, пожртвуваноста спрема пациентите и едно чувство, значи, на емпатија и сочувство за самиот пациент. Затоа што за да станеш анестезиолог треба стварно премногу да ја сакаш својата работа, бидејќи е премногу одговорна, посветена и пожртвувана. Да ја сакаш својата работа, да вложиш многу труд и да вложиш многу во образованието за да се стекнеш со соодветната професионалност. Најчесто велат дека пациентите кои се подвргнуваат на оперативни зафати, најчесто го памтат името на хирургот, но името на анестезиологот не. Под превезот анонимноста всушност се крие навистина голема улога што ја има анестезиологот при операциите, но и при другите третмани. Често пати се вели добар анестезиолог е и одлично, односно пола завршена работа кога станува збор за оперативните зафати. Која е вашата улога? Нашата улога, значи, како анестезиолог е од самиот почеток на прием на самиот пациент во болница, значи, кој од припрема, предоперативната, значи, подготовка, запознавање со самиот пациент, кој што ја правиме пред анестезиолошката визита. После тоа, исто така сме одговорни, значи, во операционата сала, заедно со останатиот тим, кој што обезбедуваме, значи, на пациентот да не чувствува болка и на безбедност во тек на самата операција. Се одбира типот на анестезија зависно од тоа за каков хируршки зафат се работи и нормално зависно од здравствената состојба на самиот пациент. И после тоа, значи после завршената операција, ние понатаму се грижиме за пациентите во нивниот или во соба за будење или во единицата за интензивна нега. Значи ние сме насекаде. Како што кажав и во самиот повед. Кажавте дел од она што се случува предоперативно. Би сакала малку и поконкретно да ми објасните предоперативно како изгледа анестезиолошкиот преглед на пациент пред операција, што се спроведува пред операцијата, пред зафатот и од што зависи каква анестезија ќе биде применета за одреден пациент? Една од карактеристиките на анестезиологот, ја што велам, како што велиме и ние, една благородна професија, е пред се при првата средба која што ние правиме, значи, во нашите анестезиолошки амбуланти, односно пред анестезиолошка посета и визита на самиот пациент, е да стекнеме борба, значи, во самиот пациент, затоа што сепак неговиот живот, значи, го става во наши раце. Како и да е, во таа сама преанестезиолошка, значи, визита, ние треба, значи, да добиеме податоци комплетно, значи, за сите целата историја, од медицинската, значи, историја, што прима од лекови самиот пациент. Значи, нашите пациенти доаѓаат со комплетно спремна медицинска документација, бидејќи јас сум вработена како кардиоанестезиолог на оделот за кардиохирургија, каде што, мислам, се работа доста комплицирани операции на
отворено срце, значи они доаѓаат со спремна документација од направено трансторакално ехо, направена коронарографија, сето тоа значи ние треба значи воз разговор на пациентот од една страна да ги прегледаме значи документите кои што ги носи, да земеме соодветна значи анамнеза по системи на пациентот, да видиме значи во каква здравствена состојба е пациентот. Од друга страна ја проверуваме терапијата која што ја прима самиот пациент, дали претходно има вршено некои оперативни интервенции, примано анестезија, за да знаеме по детали, по системи, значи дали постои некој проблем, значи кај пациентот, кој што освен основната значи болест за кој што он доаѓа кај нас значи во болница и е подложен нели на оперативен третман, ние треба значи во детали да знаеме историјата на пациентот, за да можеме од една страна предоперативно да направиме евентуално дополнителни исследувања кои што треба, ја разгледуваме неговата терапија, зависно нели од терапијата која што ја прима, значи онаа хронична терапија, ние одредуваме што од лековите значи пациентот ќе продолжи да ги прима до самиот ден на операција, што ќе треба да се прекине и според тоа значи гледајќи значи све што значи има од коморбидитети пациентот, значи пропратни болести и све, ние се одредуваме, значи правиме значи план каков избор на кои анестетици, кои лекови значи ќе ги дадеме и каков тип на анестезија ќе одредиме нормално за да обезбедиме една удобна, балансирана и безбедна анестезија за самиот пациент. Овде е многу важен и психолошкиот момент. Вие всушност треба да настапите и како психолози за да можете да го смирите пациентот, да може тој што полесно и побезбедно да го пројде и успешно да го пројде оперативниот захват. Но што е со психолошкиот момент токму кај анестезиолозите? Всушност се вели дека при оперативниот зафат хирургот е крвта, меѓутоа мозокот е анестезиологот. Потребна е голема смиреност и концентрација од ваша страна, затоа што знаете дека ако сгрешите, тоа може понекогаш да е фатално за животот на пациентот. Кој е вашето тајно оружје кога работите во операциона сала? Точно како што велите меѓу хирургот, ние сме еден тим, тимска работа, тоа е значи она одлика на анестезиолог, значи да чувства за тимска работа. Така да хирург и анестезиолог се вели како една крвно-мозочна бариера. Хирургот е тој кој што е крвта, а мозокот е анестезиологот. Во самата операциона сала ние работиме заедно со нашиот значи тим, односно добро обучени медицински сестри, естетичари кои што изворедно ја знаат значи својата работа, да кажам дека они можат да ја вршат комплетно и нашата работа и они понатаму значи се толку скромни и анонимни исто како и самите анестезиолози. Што е улогата значи на анестезиологот, нели? Да направи подготовка на самиот пациент, прво да го тајното оружје нели на секој пациент е да пациентот биде релаксиран во операциона сала, значи го одлекуваме со едноставно разговор, значи било на тема негово омилено место, дали на летување, да нешто каже некој свој избор за својата професија, семејството, за мислите, значи му се отргнат од самата оперативен третман. Ние одбираме, значи, денеска благодарение на тоа што анестезиологијата има голем напредок, како и технологијата, постојат голема палета на анестетици, кои што, значи, ги користиме и кои што во таква доза, значи, да ние го одбираме само нивниот позитивен ефект, а уствари се ставаат на многу минимално ниво нивните несакани ефекти. Така да улогата на анестезиологот е да обезбеди една балансирана, мирна анестезија, да пациентот нема болка, да се чувствува релаксиран, да има убав и нормално во тек на самата операција ние ги следиме комплетно будно, значи сите значи витални функции на самиот пациент, а од друга страна се сретнуваме значи во тек на самата операција со многу воредни, непредвидливи ситуации. Во тој момент улогата на анестезиологот е нели од неговата анонимност да стане еден лидер на самиот тим, затоа што одлика е на самиот анестезиолог да биде смирен во тој момент, бидејќи од вашата значи одлука и навремено преземање значи активности нормално зависи воспоставување
анализирање на самата здравствена состојба на пациентот, а од друга страна да бидеме сите релаксирани, смирени и да му се овозможи на хирургот да ја заврши неговата работа. Во рамките на таа тимска работа, како што рековте, доколку дојде до некаква вонредна ситуација, тогаш анестезиологот ја превзема палката и ја води ситуацијата. Овде навистина бара голема смиреност и за вас, меѓутоа и за целиот тим кој што работи на оперативниот зафат. Сте се соочиле ли со некаква ситуација кога сте почувствувале голем стрес и голема загриженост или секогаш успевате да останете присебни и да реагирате како што треба? Можеби на почеток или за почнување на работа како анестезиолог, тогаш на пример сум била повеќе под стрес, меѓутоа сепак со годините успеваме да го контролираме стресот, да не ни се познае на ликот. Нормално дека постои, значи одговорноста е голема затоа што се работи сепак за спасување на човечки живот, но преовладува, значи, разумот, умот на време, бидејќи ние немаме време, значи, да мислиме. Тука се работи за секунди, минути во прашање, така да присебноста е таа која што ни е на прво место, нема место за паника. Мислам, значи, секој си знае по очи, се познава кој што треба да направи. Тоа е тимската работа. Не ги напуштате пациентите и после оперативниот зафат, ги следите и постоперативно. Кога станува збор за постоперативниот период, што треба да се следи и на што треба да се внимава? Ние кај нас на кардиохирургија, бидејќи се работат, значи, комплицирани кардиохируршки операции кои што траат, значи, подолго време, никогаш 3, 4, 5 часа. Постоперативно, значи, тоа им го објаснуваме на пациентите, значи, уште при предоперативната анестезиолошка визита, дека пациентите не се будат операциона сала, така да ние ги префрламе во единицата за интензивно лекување заспани. Значи, тие остануваат така најмалку 1 до 2 часа. Гледаме и се трудиме, значи, да ја применуваме фаст трак екстубацијата, што значи дека будење на пациентот во првите 6 часа. Тоа ни е битно, нели, на почетокот на постоперативно е во првите и понатаму, меѓутоа поготово во првите неколку часа будно следење на виталните функции на самиот пациент, од дишната функција, срцевата функција, ритемот, значи комплетно постојано мерење, значи, на артериски притисок, гледање колку пулсот е, значи, нас ни е битно, значи, постоперативно да ги затоплиме во првите неколку часа, следење, значи, на доколку имаме дренови поставено, дали евентуално, значи, колку ни крварат и све, значи, тоа е све во работата на самиот анестезиолог, секако и на хирургот кој што во моментот се наоѓа во единицата за интензивна нега. Вие споменавте дека работите како кардиоанестезиолог, меѓутоа јас морам да истакнам дека анестезиолозите се присутни во одделот за интензивно лекување, каде што кај критично болните се одржуваат виталните функции. Колкава е одговорноста и што се следат во вакви случаи? Одговорноста е голема. Значи, нашата работа не завршува, нели, само со делот на обезбедување, обезболување и безбедност на пациент во тек на анестезија. Работата ни продолжува, значи, и во постоперативниот период, така да ние го водиме дело, значи, и за интензивно лекување, каде што се следат, значи, пациентите во постоперативниот период. Исто така, значи, пациенти кои што од самиот прием, значи, се пациенти во интензивно лекување и нормално во делот за интензивна нега не се најтешките критично болни пациенти. Така да за цело време, значи, е комплетно улогата и задачата на анестезиологот да го следи, значи, пациентот, да во одредено време и во право време, значи, се интервенира доколку, значи, се најдеме во некоја непредвидлива ситуација, кои што многу често ги имаме, бидејќи сепак кардиохирургијата, значи, како специјалност е доста тешка и комплицирана, значи, самата операција на отворено срце е многу комплексна и заради тоа, значи, се сретнуваме многу често и со воредни и итни ситуации кога улогата на анестезиологот е многу битна. Постојано повторуваме дека кога станува збор за анестезиологијата и професијата анестезиолог, дека тоа е навистина одговорна и секако пред се благородна професија. Што вие би издвоиле како најдобро
вашата професија како анестезиолог? Како најдобро од мојата професија како анестезиолог, значи она од самиот почеток па и до ден денеска се надевам дека и во иднина ќе остане е грижата за самиот пациент. Да. Успокојување на нервозен пациент, значи да се стекне доверба кај самиот пациент, насмевката на пациентот кога ќе го гледаме дека мисламе среќен после завршена кардиохируршка операција и едно големо благодарам од нивната страна кога треба, значи да ја напуштат нашата болница, значи многу за нас. Мислам едноставно желба и потреба да и понатаму останеме такви како што сме, благородни во душа, од една страна точно анонимни, меѓутоа сепак многу битни. Може би порано за анестезиологијата многу помалку се знаеше или мислам со тек на годините и како напредува медицината и нормално нашата здравствена култура, самите социјални мрежи, па и вие, значи како медиуми, допринесувате да сепак не издигнете така на едно повисоко место самите анестезиолози, кој што мислам дека доста заслужуваме. Покрај ваква одговорна и стресна работа која што ја работите, секако потребно и сигурно имате време и за релаксирање и за други работи во животот што ве прават среќни. Што вас ве релаксира и што ве прави среќна? Па, освен надвор од работното време, сепак сите ние сакаме малку да се релаксираме. Мене секако дека ме релаксира, ние многу слободно време и немаме. Меѓутоа, секое слободно време помина моето потесно семејство и мојата фамилија, испиено добро кафе со моите колеги драги, моите пријателки, секако прочитана, значи книга убава, изгледан убав филм, одење во театар, така. Мене ми беше навистина огромно задоволство што бевте моја гостинка и наша гостинка во Македонија наутро. Денеска продолжите со вашата благородна мисија да спасувате човечки животи и да се грижите за здравјето на луѓето. Благодарам на вас за поканата. Почитувани, тоа беше Бети Костадиновска Јордановска, кардиоанестезиолог.